Во културниот центар ЦК беше отворена првата изложба на фотографии на уметникот Матеј Богдановски. Под насловот Лица и места беа прикажани 40 на фотографии црно-бели и во боја, различни ситуации и моменти опфатени во фотографија. Се работи за луѓе што авторот ги познава за места по кои најчесто се движи. Еден уметнички живот прикажан во низа на интересни фотографии кои секако ќе ви го привлечат вниманието и ќе извлечат и некој коментар од вас. Матеј Богдановски е роден во Скопје во 1979 година и заврши постдипломски студии на Ликовна академија во 2008 година. На твојата самостојна изложба Лица и места. Се работи за фотографии. Ке може да ми објасниш за публиката каде се сликани, во какви моменти се во прашање, од како излезе изложбата. Ова е моја прва изложба на фотографии и опфатени со темата, значи, лица, портрети и места, простор. Сликани се сите во одреден момент кој мене ми изгледаше интересен, значи сите се, значи, од животни, онака лайф фотографија, не се местени, не се режирани или како да ги наречам. Тоа се фотографии фатени сите во одреден момент кој мене ми изгледал визуелно привлечен. Колку време ги фотографираш? Да, овде се фотографии, 40 фотографии работени во период од 3 години. Избор еден од, да. Три години, да, негде од 2007. Фатени се различни лица во различни ситуации и исто така имаше фатено и различни делчиња од нешто што ти се допаѓало или што ти се видело интересно во моментот, па дури и животни во интересни. Да. Не, не. Па тоа се и темите кои ми беа привлечени за работа во овој период, така да спонтано излезе дека ова изложба ќе биде со тематика лица и места. Да. Ги доработуваше со некоја техника или ги остави така како што се? А не, они се нормално доработувани во Photoshop, али во на разбирлива мерка, колку што е потребно. Дадеш своја уметничка дименција. Да, да, да. Да се истакне оно што треба да се истакне во фотографијата. Дали сакаш да го приказваш убавото во оваа изложба или нешто што е интересно или може би лошата страна? Не, не, овде баш се прикажени најубавите моменти на лицата и на местата. Дали планираш и друга да проложиш повторно со фотографија да работиш? Ти се допадна ли таков момент? Да, да, мислам јас поинтензивно се бавам, значи, со фотографија овие, да кажем, 3-4 години, со тоа што ова резултира со оваа изложба да ги покажам тие работи кои сум гравил. Значи, се разбери понатаму ќе продолжим работа.